FIDIC експертите теренки помогнат на државата да донесе најдобра одлука како проектот за автопатот Кичево Охрид да биде довршен, а домашните експерти ќе треба да изнајдат решение за свлечиштата кои во моментов се најголема кочница за истиот, порача денеска од Неготино министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Подршката од страна на FIDIC експертите ќе биде во насока на покажување на правците во кој правец треба да продолжи државата во насока на завршување на овој проект. А секако експертите кои што дополнително јавното предпријатие за државни патишта ќе ги ангажира, ќе бидат во насока на најдоброто можно решение за свлечиштата и косините кои што се реален и голем проблем на голем дел од трасата на автопатот Кичево-Охрид. Ова значи дека по утврдување на сите овие правци кои што ќе произлезат од стручни лица, без при тоа да се прави политички притисок, туку со стручна анализа ќе дојдеме до најдобрата политичка одлука која што ќе донесеме и за завршување на автопатот, но и тој автопат да биде безбеден, сигурен за патување на граѓаните. По скоро една недела по изјавите на првите луѓе на власта дека можна е да ја раскинат соработката со кинезите, од сино Хидро се уште не побарале средба со владата и ресорното министерство. Засега останува работата на терен согласно договорот кој има важност до крајот на годинава. Компанијата Сино Хидро, јас веќе кажав, во минатиот период беа во континуирана координација со Министерството, со јавното предпријатие за државни патишта, со сите подизведувачи во насока на решавање и расчистување на сите прашања кои што се отвараа во текот на изградбата. Доколку побараат средба, секако дека ќе ја реализираме. Таа средба, инаку на техничко ниво, се реализираат и се одржуваат средби. Важно е дека компанијата има се уште рок за реализација и до 31.12. имаат и рок и фронт за работа за да продолжат да работат на терен. Инако премиерот Ковачевски веќе потврди дека ќе има финансиски импликации доколку се раскине договорот, но какви ќе одредел судот во Париз, кој е надлежен во случај на арбитража. Според Ковачевски, одговорноста за уште еден пробиен рок треба да се бара кај проектантите и изведувачот.